Поминаа 24 часа, за жал можеме да констатираме дека не победи разумот, не победи парламентарната демократија, победија личните и теснопартиските интереси на ВМРО-ДПМН. Се потврди дека упадот, пучот на извршната врз законодавната власт е стратегија на Груевски и ВМРО-ДПМН за инсталирање на полициска држава. Оние кои со лоша глума цели 5 дена ја убедуваат јавноста дека се жртви на некакво сценарио, самите се демантираа. Апсурдот да се овозможи анкетна комисија, составена од пратеници, формирана од законодавниот дом, да расправа за кршењето на законот за собрание, за членот 43, и при тоа да утврди дали постои политичка одговорност на инволвираните во инцидентот, за Груевски, Велјановски, Јанкуловски и ВМРО-ДПМН стана поважен од евроатлантските интеграции на Република Македонија. Не може власта грубо да го крши законот за собрание, кој представуваше одредница пред Европската комисија неопходна за воспоставување на политички диалог и прогрес на државата во евроатлантските институции. Од тука може да заклучиме дека власта свесно бега од институционална разврска и покажува дека сака да ја сокрие сопствената одговорност за собранијскиот инцидент. Стана очигледно дека Трајко Велјановски е само формално втор човек во државата, одлуките се носат на друго место, тој само треба слепо да ги извршува одлуките на Груевски и ВМРО-ДПМН. Доказ за дрскиот притисок на извршната врз законодавната власт е забеганото писмо на Гордана Јанкуловска, со кој таа однапред ги квалификува, осудува и им се заканува на пратениците од СДСМ. Затоа, денес ја информираме јавност дека заради одлуката на ВМРО-ДПМН, свесно да ја уништи нашата иницијатива да се формира анкетна комисија, пратеничката група на СДСМ ќе ги искористи другите механизми што ги нуди деловникот и за утврдување на политичката одговорност за собранијскиот инцидент ќе поднесе интерпелации за председателот на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски и министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска. Нашата битка за одбрана на парламентарната демократија продолжува, ќе биде јавна и во рамки на институциите. Нашето неодење на координациите кај председателот на Собранието продолжува и понатаму, бидејќи истите се протоколарни и немаат никакво значење. Но заради националните интереси и евроатлантските интеграции на Република Македонија, пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе учествува во работата на комисиите и пленарните седници на Собранието на Република Македонија веќе од утре.